Член 21. Слобода на изразување и мислење и пристап до информации. Државите потписнички ги преземаат сите соодветни мерки со цел да обезбедат лицата со попреченост да можат да ги остваруваат правото на слобода на изразување и мислење, особено на слободата да бараат, добиваат и доставуваат информации и идеи, како и преку сите форми на комуникација по нивен избор. Обезбедување информации за јавноста, достапни за лицата со попреченост. Навремено и без дополнителни трошоци во достапен формат и технологии соодветни на поединечни видови на попреченост. При официјални интеракции се прифаќа и се зајакнува употребата на знаковен јазик и други форми на комуникација по избор на лицата со попреченост. Залагање на приватните правни лица кои обезбедуваат услуги на јавноста, вклучително и преку интернет, да обезбедат информации и услуги во достапни и корисни формати за лицата со попреченост. Поттикнување на масовните медиуми, вклучувајќи ги и оние за обезбедување информации преку интернет, да обезбедат достапност за лицата со попреченост. Признавање и промовирање на користењето на знаковни јазици.